Со мирен марш низ центарот на Скопје, коалиција од 40 невладини организации и индивидуалци како Македонска платформа за сиромаштија денеска побараа владата да стори повеќе за да го намали бројот на сиромашни во земјата. На министерот за труд и социјална политика му доставија декларација со барања донесени во претходните два дена на конференција во Битола, на која учествуваа 120 учесници од различни ранливи групи. Да се намали тој јаз, таа структурна бариера која што не дозволува сиромашните да станат малку побогати и да зборуваат за квалитет на живот, а не само за парче леб. Иако беа поканети, на маршот не му се придружи ниту еден политичар, но учесниците не се обесхрабрија. Не е само проблем со името да се реши, него тука има и внатрешни проблеми што треба да се расчистат за социјалната заштита. Еднакви права за сите. Според податоците од Државниот завод за статистика, во 2010 во Македонија 30,9% од населението е сиромашно.